Во тек се надпреварите од групната фаза на турнирот во Мал Футбол Враништа 2024, а на првиот надпреварувачки ден во неделата, екипата на Камионски делови Босу 02 беше поразена од Станици Виксапром. Во вториот надпреварувачки ден, Ксвер Кафесо 4-0 го доби Дипсакус, откако на полувреме победникот имаше 2 гола предност. Во третиот меч, Бел Мерцедес 1-0 го доби тимот на Доел Ноче. Во понеделникот или вториот надпреварувачки ден, екипата на Бомбаши со 6-2 го декла сираше Моби Роби, откако на полувреме беше 1-1, а пак мечот меѓу Бизи групи Јован 2014 заврши без победник и без голови 0-0. Кафе Бар 9 убедливи 5-0 го декласираше тимот на Автошкола Зебра. Синоќа Камионски делови Бос со минимални 1-0 го доби над преворот против екипата на Требеништа. Дисконта Златна капка со 4-1 славеше над Македонија, додека пак АСП пак со 4-0 го доби тимот на Волино. Во однос на следните надпревари, вечерва во 20 часот Дипсакуски игра против екипата на Инекс Олгица, 1 час подоцна, Доел Ноче против Том Гор, а пак Бизи груп Враништа против Брумел. Во четврток, односно утре, Автошкола Зебра против Диба Трејца во 20 часот, 1 час подоцна, гостиноце кај мече против Бомбаши, а во 22 часот, односно во последниот надпревар, ресторан Антика против Асава пак. Петок и сабота ќе бидат слободни денови од турнирот.